Итерпејо и владиката. Како сите владици, така и Битолскиот ја посетуваше својата паства барем еднаш годишно, та еден ден тргна и по Мариово. Патот го одведе и во Пејовото село Градешница. Селаните го причекаа како што се пречекува владика, со зелници, со мазници, со кокошки, со јајца и така натаму, и му се испоплакаа од разни зулумџии, та дојде ред да му се поплачат и од пеја. Каде не газат агите и беговите, дедо владика, рече коџебашијата, па и од овој нашиов пеја дерман немаат селаните. Често ги напаѓа, ги кара, та дури и ги пцуе. Ни е стемнето понекојаш пред очите, та ни иде да се селиме од селото. Му расправи за разни пејови, кавги и пцости и во името на селаните го помоли владиката да му го бара чарето на пеја, ако не сака сите да го напуштат селото. Владиката, како владика, ја сфати сериозно работата. Ги смири селаните и му нареди непротуѓерот да го повика и Итерпејо. Овој му кажа на пеја дека селаните се жалат на него и дека ќе треба да се поправи, да не ги навредува, да не ги кара и пцуе. Така си е, дедо владика, одговори Пејо. Ама послушај ми и мене што ќе речам, па после пресуди. И почна да си ги брани своите постапки. Ако молчи човек, кога моите селани тресат глупости, го прават будала. Ако почне да им се смее, што може да дозволи будалите да прават од нив по будала и да го газат како што тие сакаат, та ќе гледа некако да се одбрани. И мравката што е мравка, ако ја нагазиш, ќе се заврати да те укаса, а не пак јас жив човек. Морам со нешто да се бранам, понајпосле дури и со пцости, а дека тие го заслужуваат, ќе се увериш и сам ако сакаш. Кога го ислуша владиката Пеја, му рече: Добро, Пејо, ги слушнав тужбите од селаните, те слушнав и тебе, но јас би рекол да се откажеш ти од тој твој табиет и да не се караш со нив. Не може, дедо владика, не може. Треба да сум глув или слеп, да не ги слушам и да не ги гледам нивните глупости, та да не им давам по капата. Нека излезе некој од моите селани и нека докаже пред тебе дали сум го навредил без причина. Тогаш, еве, овде е Танко, и покажа на својот дебел врат. Земи го ножот, заколи ме насред село. Владиката поразмисли малку, па му рече: Слушај, Пејо, бидејќи сите селани викаат на тебе, а за да се смири селово, ќе дојдеш ти со мене, а јас ќе се погрижам да те одучам од таа маана. Пејо се согласи и тргна со владиката по другите мариовски села. Уште на крајот на Пејовото село, владиката му даде едно бело камче на Пеја и му рече: Кога ќе се налутиш нешто и гледаш дека не ќе можеш да се воздржиш, клај го камчето в уста и држи го под јазик, дури да ти помине лутината. Пејо го послуша владиката и го кладе камчето во устата уште тука, та цело време не проговори ни збор. На враќање патот го наведе владиката пак преку Пејовото село и Пејо излезе до крај село да го испрати и да се прости со него. Токму на излегувањето од селото, од последната куќа истрача едно девојче пред владиката и почна да го моли: Дедо Дуовниче, дедо Попе, мислејќи дека владиката е некој калуѓер или поп. Мајка ми многу те моли да почекаш малку. Запрета една погача во огнот и ете бргу ќе биде готова, ќе ти ја донесе да ти се најде запатен. Тоа го рече девојчето и си оттрча дома. Владиката застана со сета дружина на патот да ја чека топлата погача. Помина доста време, но од куќата никој не излегуваше. Најпосле почна да вика владиката: Ајде, моме, ајде побрго, ќе задоцниме, далеко е битула. На тоа викање излезе девојчето на вратата и почна да се смее: Хе-хе, ама сте биле будели, та каква погача чекате? Таман мајка ми почна да ја насадува квачката и си рече: Их, да има сега некој поп да излажам, сите пилиња црни ќе ми се испилат. И вие поминавте и јас ве излажав.
туку одете си, одете си, не чекајте ја погачата, зашто не е ни месена, а камоли печена, и се скри дома смејајќи се слатко. Е, дедо владика, што ќе речеш ти сега на ова? Да го плукнам ли сега камчето? Му се обрати Пејо и му рече. Овој се насмевна, го благослови Пеја и му рече. Оди, Пејо, и прави како што си правели досега. Ти си умен и итар човек. Така Пејо го испрати владиката и се врати да се расправа со селаните. Кога одел Пејо со владиката по Мариовските села, овој го навредил нешто Пеја и Пејо, по својот обичај, не сакал да му остане должен, ами намислил веднаш да му се одмазди. Почнал да мисли како ќе го стори тоа и го скроил планот. Кога беа близу до едно од Мариовските села, Пејо го помолил владиката да го пушти малку понапред, да му соопшти на попот дека иде владиката, да се посуреди домакинката, да ја позачисти куќата, да позамете, па нешто и за вечеринка да приготви. Не е шега, владика иде. Му се свиде на владиката предлогот од Пеја и му дозволи. На раздалба, Пејо, како да се поприсети нешто, се врати и му вели на владиката. Знаеш што, свети владика? Попчето во оваа село има стар татко на кого не пара му се дослушува, та ако дојде редот со него да проговориш некој збор, ќе треба повеќе да подвикнуваш ако сакаш да те слушне. Добро, рече владиката и си го кладе в ум ова што му го кажа Пејо. Пејо се раздели од владиката и неговата дружина и се истрача напред да му јави на попот дека вечер ќе има гостин владика. Но не заборави потајно со дикат да му шепне на стариот попов татко дека владиката е глув, та ако сака нешто да проговори со него, ќе треба мошне да подвикнува, ако сака да го чуе и да го разбере. И стариот си го кладе оваа во паметот. И, како што се пречекува владика, нели, излезе попот со фамилијата и со други селани пред портата. Владиката го виде старецот и се сети што му рече Пејо за него, дека ќе треба да подвикне кога ќе зборува со него. А и старецот исто така, па почнаа да се надвикуваат. «Добро вечер, старче!» почна прв да вика владиката, колку што може и не може. Старецот го слушна силниот глас на владиката и си помисли, навистина бил глув, та со уште посилен глас му одговори, «Дал ти Бог добро, свети владико!» «Како си, старче?» «Сполај Богу, свети владику!» «Што правиш, што чиниш, се крепиш ли со староста?» го распраша владиката старецот со викање, а овој со уште посилен глас му одговараше. Навистина бил глув стариот, си помисли владиката, кога го слушаше стариот како вика. Влезе владиката дома, седна на поставената трпеза, стариот како домитин седна спроти него, водат разговор за разни работи, но куќата се цепи од викотници. Најпосле му удри в ум на владиката да го праша стариот. «Ами, оддамна ли си глув, старче?» Овој запна уште повеќе да вика и му одговори. «Ами јас не сум глув, туку ти оддамна ли си глув?» Владиката ја разбра работата и го спушти гласот па му вели. «А бре, и јас не сум глув, туку на душа нека не има Пејо. Обајцата си ги искинавме гракланите викајки. Не се, Пејова работа. Навистина со него не требало да сади човек крставици». Се насмевна владиката и го симна гласот и разговорот почна како Господ што рекол пополека. За сето оваа време, Пејо и другите селани во другата одаја се држаа за стомак која ги слушаа како се надвикуваат владиката и стариот попов татко.